Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип е денес домакин на една меѓународна конференција посветена на 1100 годишнината од упокојувањето на нашиот великан Свети Климент Охридски. Ние денес се собравме овде да ја собереме стручната фела од оваа област за да го продолжиме факелот кој што на просветителството кој што големиот Климент Охридски го запали уште во 886 година, кога ја отвори Охридската книжевна школа, односно првиот словенски универзитет. Ние како најмлад универзитет во Република Македонија, Универзитетот Гоце Делчев и Филолошкиот факултет, сме горди што ја имаме честа како најмлади да се да го посветиме овој ден, односно овие два дена, на големиот великан Свети Климент Охридски. Јас сум Бој Фошлис од Германија, во моментов се наоѓам тука во Штип, во рамките на една научна конференција за Климент и седум чеслениците во Охрид и Македонија. Бидејќи јас секогаш се занимавам со взаемноста меѓу германците и македонците и мој овогодишниот прилог придонес кон конференција се движи во ова рамка. Јас ке држам мало предавање за германскиот бискуп Вихинг, поддржувач или противник, соперник на методи и Климент и другите. Тоа ќе биде содржината на моето предавање. За ова спорна фигура Вихинг, јас се трудам да речеме за една рехабилитација. Вихинг не беше толку лош човек како се го представува во историјата. Од 1000 години скоро се насекаде ќе најдете негативни оценки за Вихинг. Тој е може би единствената фигура што го што е омразен од сите станици. Тоа е не феа, тоа е дури погрешно. Вихинг беше еден муда човек, вториот советник на германскиот цар и не знам зошто е толку омразен, неомилен. Јас, како реков, се трудам за неговата рехабилитација. Годинава е еден можне значаен јубилеј, 1100 години од смртта, од упокојувањето на Свети Климент Охридски, редок и значаен за сите нас како негови последователи и оние кои што се занимаваме со проследување на средновековната литература и култура на овој простор. Самото дело на Свети Климент Охридски секогаш представува една мощна голема инспирација и за проследување. Фактот дека 1100 години не запира интересот кон и на научниот интерес кон неговото творештво, кон неговата дејност и кон она што представува Климентовска и Кирило-Методиевска традиција во светски рамки, доволно говори за годинашнава голема прослава на овој значаен јубилеј, особено што и денеска овде на Универзитетот Гоце Делчев во Штип се одбележува еден ваков панел блок, еден научен симпозиум на кој што соработниците, колегите и истражувачите на средновековната литература ќе проговорат за некои познати, но и нови аспекти за животот и дејноста на Свети Климент Охридски. Од нашиот институт има цело оделение кое што се занимава со проследување на македонската средновековна литература. Бројни проекти се работеа околу животот и дејноста и на Свети Климент Охридски, но она што представува Свети Климентовска книжевна традиција, како што се книжевното наследство кое што се создава во скрипторските центри во средновековната на Македонија во периодот од 9 до 18 век. Конкретно за Климент имаме собрани негови творби или дела кои што представуваат
на едно место сублимиран приказ на она што Климент го создал или го оставил како негово засведочено книжевно творештво. Тоа се, особено неговите ораторско-прозни текстови, кои што се даваат и во превод на македонски јазик, меѓутоа и неговото химнографско творештво, кое што веќе е потврдено како Климентовско.